Благодарам. Колега Исмаили, времето ќе каже кој бил во право со зборовите што ги зборувам. Очигледно малку беше времето за да го завршам она што сакав да ви го укажам, да кога ќе седнете и ќе имате деловнички и процедурални можности да го правите, затоа што претседателот на собранието покажа како не треба пак да се злоупотребува една моја обраќање кој вас, па да неговото процедурално или не знам како да го наречам, или интервенција во говорот да биде подолго од говорот кој што го имав ја, со негово парафразирање на зборовите кои што ги кажал одреден пратеник во ситуацијата јас како човек кој што се обрати спрема вас. Уште еднаш ќе кажам, доколку беа заинтересирани денеска да го направат изборот, ќе беше направен, меѓутоа гледате дека мнозинството е во таа бројка во која што е. Ние посакуваме во наредниот период, барем дел од ова што го кажавме, доколку седнете некогаш на таа столица, да го